Ова е вториот дел од овонеделното издание на Зебра, во кое прашуваме дали во Македонија сѐ уште имаме професионално истражувачко новинарство. Ве поканувам да се вклучите и вие со вашите ставови и размислувања, стандардно, како и секоја емисија на Зебра, и на нашите профили на Facebook и на Twitter, и да го користите хаштагот на кирилично или на латинично Зебра МК. Денешни гости во студиото на Зебра, со кои што ќе разговараме на темата дали во Македонија има истражувачко новинарство и во која мера, се Снежана Луповска, долгогодишен новинар кој што се занимава со истражувачко новинарство, и Роберто Беличанец, експерт за медиуми и член на Центарот за развој на нови медиуми. Добре дојдовте. Роберто, дали си ја слушнал ти легендата дека во Македонија има истражувачко новинарство? Да, јас ти напишав дека на твојот профил, мислам дека Да, точно тоа инспирира на, тоа е митско животно, мислам, меѓутоа сѐ повеќе и новинарството станува митско животно. И гледав претходната дискусија што имавте, да, има примери на успешна истражувачко новинарство во Македонија, меѓутоа проблемот е што новинарството функционира само тогаш кога има публика и кога е активна, а тоа за жал во моментов го нема. А го нема затоа што сведоци сме на забрзано тргање на голем дел од долгогодишни професионалци од екраните на телевизиите. И тоа е еден систем на затапување на публиката, која што, нели, ѝ давате сѐ помалци, помалци, таа сѐ помалци, помалци бара. Значи, тоа е, сведоци сме на една тривиализација огромна, која што има и политички позадини. Да, точно е дека тоа е тренд и во светот. Мислам, имаше Џон Стюарт во Daily Show, имаше баш еден прилог како во Америка единственото истражувачко новинарство постои само во Newsroom, во серијата, дека остатокот редакциите не функционира така. За жал, тоа е лош тренд, меѓутоа кај нас е дополнително зајакнат со ова што се случува во медиумскиот простор, кое што е во суштина тргање на сѐ од еден одреден пропаганден дискурс кој што ги гази медиумите во последните 6 години. И има поддршка за таков тип на проекти, и донаторски, и знам многу луѓе кои што сакаат тоа да го работат и го работеле, и солидно го работеле, меѓутоа пласманот станува огромен проблем и на крајот тоа мислам дека ќе резултира со комплетна смрт на таа форма. Шане, ти како некој кој што, еве, повеќе од деценија, ако не и повеќе, се занимаваш со истражувачко новинарство, те навредува ли вакво, или, еве, можеби те обесхрабрува ли ваквата терминологија дека си дел од претставниците на една митска популација? Не ме навредува, за жал има голема вистина во тоа. Меѓутоа, мојата теза е дека и ние треба да не дозволиме да преминеме во митови и легенди, туку да се избориме и да опстанеме. За среќа, еве, новите медиуми, интернетот, сепак ни даваат простор да опстанеме барем таму, затоа што сѐ поголем број на луѓе и од тука ги перцепираат работите. Од другата страна се согласувам дека основите, а тоа е реакцијата на јавното мислење, изостанува. И како ние уште и на факултет учевме што е јавно мислење, кој реагира на нашите приказни, сѐ помалци има такви реакции. И мислам дека атмосферата е така направена да јас само можам да жалам дека коте емисија со истражувачки карактер, кој што почна да се занимава, за жал, и со дневни работи, она што на вести треба да го има, само заради тоа што и во дневно информативните емисии, она што треба да се направи, не се прави. Па сега ние го опфаќаме и тој простор и просторот на истражувачко новинарство. Изместени се работите во секој случај. Како може да се стимулира јавноста да биде поактивна и кога одредена тема, значи, завршува во кој било од медиумите, тука да не застане, односно да самата јавност изврши притисок да тоа добие некаква логична завршница, дали ќе биде тоа од институциите на системот или ќе биде нешто сосема трето, значи, меѓутоа да има таа приказна некаков логичен крај. Значи, ние имаме една сериозно лоша динамика, која што покажува историја на непостапување на институции. Значи, не вака да си завртиме главата наназад и да ја видиме историјата на македонското новинарство овие 20 години, не може да се каже дека македонското новинарство не е отворило многу крупни, многу битни теми и не провалило многу афери, не открило многу корупциски скандали. Меѓутоа, институционалниот завршеток на таквиот тип на на теми, недостигал. И тоа не недостигал сега само последниве 6 години, недостигал во последниве 15, 20 години. Тоа го обесхрабрува притисокот на јавноста, затоа што не ги доживува институциите како институции кои што служат на луѓето, него ги третира како кадија те тужи, кадија те суди систем и ние имаме сериозен институционален проблем во државата. Значи, тука истражувачкото новинарство е дел од приказната во смисла дека може да ги поттикне работите, меѓутоа не е нити судија, не е нити обвинител, не може да ги субституира другите институции во општеството. И имајќи предвид дека имаме една таква сериозна историја, нормално е обесхрабреноста. Значи, ми текна деновиве дека на времето, најде, по половина на 90-тите години, па негде до кај 2000-та година, во неколку медиуми луѓето не се плашеа, излегуваа, не се плашеа да зборуваа за неправди, беа снимани пред камери, застануваа со лице, со име, со презиме и така натаму и така натаму. Денеска тоа го нема. Значи, не е проблемот дека новинарите не се способни да, нема извори. Разговарајќи со колегите кои што исто така се занимаваат со истражувачко новинарство, во неформални разговори откриваат дека кога сакаат да ги вкрстат информациите што тајно ги истражуваат со оние од институциите, тие наоѓаат на ѕид, односно не се почитува законот за пристап до информации од јавен интерес. Понатаму тука и цензурата. Ме интересира дали вие како КОД се соочувате со таков тип проблеми. Ние веќе кренавме раце, искрена да бидам, од неможноста да се дојде до документ пред се. Или пак ова што вели Роберто, изворот да излезе пред камера. Се повеќе анонимно ги снимаме. Меѓутоа, она што ние го користиме се сите останати споредни механизми кои што ни дозволуваат да дојдеме до информации. Од Централен регистар преку Управата за јавни приходи и податоците што ги издела и сите тие бројки што се издадени и што се легален начин на извор на информација, ние ги користиме. Споредните патишта. Да, добро е што научивме со тек на времето сите тие дупки, да речеме, не се дупки, туку се легални средства и сите тие шалтери да ги поминеме. Некогаш трошиме и многу пари заради тие документи. Тоа е едната работа. Втората работа, давањето на изјави од институциите се толку бессодржајни некогаш и толку неполезни, што дури се прашуваме дали воопшто ни треба. Па веќе почнавме во последно време, наместо аналитичарите, професорите, кои што порано исто така беа големи критичари, сега веќе не се, да ги користиме новинарите кога сакаме да добиеме некаква анализа. И сега излегува дека ние меѓу себе дискутираме, меѓу себе се снимаме, а оние кои што се најповикани, институциите, оние кои го напишале законот, оние кои треба за тоа да дискутираат, да ги нема. Третата работа што сакам да ја кажам е дека исто така и невладините организации. Значи, за чудо, сметајте, на пример, тема проституција, кај што тие треба да дадат бројки, малолетна проституција или слично. Дури и тие во еден наврат не сакаат да излезат да не ги дадат податоците, а тоа им е работа. Па јас се заканив дека ќе испратам до донаторите писмо дека донацијата им ја дале, меѓутоа вие не си ја сработиле работата. Сето тоа е како еден систем на сврзани садови. И еве најпластичен пример ќе ви дадам кога беа протестите за поскапување на струјата, на парното и слично. Кога ја правевме темата за регулаторите, повторно новинарите мораа да зборуваат. Дури ни народов, кој што на мака бил ставен, еве, заради сметките, не се охрабри да зборува, а да не зборувам за аналитичарите. Кога пак правиме тема која што е, еве, политичка или од таков карактер, повеќе сакаат да дискутираат или повеќе сакаат да дискутираат за туѓата мака, отколку за својата мака. Афлатоксинот го зборавме две недели пред да се појави во млекото. Ама тогаш како никого да не го интересираше, кога сватија дека млекото го пијат нивните деца, значи, во таа смисла, мислам дека општествена, значи, свест и посегање по градење на свеста на јавното мислење, сите сме одговорни за неа. Зошто е граѓанското општество пасивно, Роберто? Не можам да зборувам за сите организации, меѓутоа во смисла на проток на информации и самите невладини организации имаат проблем да ги добијат од институциите. Значи, имам сега еден свеж пример, во моментов се обидуваме да воспоставиме некој мониторинг на тужбиве за клевета и навреда. Од 20 искамчивме од судот информација дека во моментов има 166 предмети. Сега не можеме да искамчиме информација колку од нив се стари предмети што се обновени и колку се нови, затоа што тоа ти е потребно за да видиш, да можеш да консолидираш некаква информација и да преземеш акција. Секаде кај што се упатени на работа со институциите, се соочуваат со сличен проблем како што се соочуваат новинарите. Тоа е едниот момент. Вториот момент, значи, тоа е поприлично шарена работа, меѓутоа има многу конформизам. Како што има во остатокот на општеството конформизам, и во невладиниот сектор има конформизам. Значи, да не си ставам сега јас себе си проблем на глава, подобро е да молчам, ако може некое проектче вака кое што тивко ќе си го завршам без многу да бодам очи, супер, одлично, завршена работа. Онова што целиот цивилен сектор потфрли, како што потфрли и новинарството, како што потфрлија многу институции од тој, ете да го речеме, граѓански корпус во Македонија, тоа е неуспешноста на најдување на тактики на мобилизација на граѓанското чувство кај луѓето. Ако новинарите стана единствени аналитичари во истражувачките стории до кои што можете да стигнете, ќе дојдеме ли до фаза и на само рекламирање во кое што ќе треба да ги повикуваме луѓето да бидат поактивни, да се отворат, да не бидат скептични, да веруваат? Бидејќи секогаш кога ќе се прават анализи на различни сегменти во општеството и довербата во новинарите секогаш е на релативно некое расклатено ниво. Јас би рекла на многу ниско ниво, веќе не е ни расклатено, за жал. Факт е дека довербата опаѓа и дека во генерално фелата е во една таква фаза да луѓето немаат доверба во нас. Тоа е и заради меѓусебните, заради различни политички или интерес мотиви, што новинарите меѓусебно се критикуваат, не си ја штитат фелата и професијата, туку некои нечии туѓи интереси штитат. И факт е дека во последно време луѓето не ни веруваат генерално. Од друга страна, знаете, сите се соочуваат со некој личен проблем. Меѓутоа, тој личен проблем, ако не е од поголемо општествено, нели, засегнато општеството, тогаш не може да биде сторија од истражувачки карактер. И сваќаме ние, еве, како КОД, дека луѓето имаат проблеми, немаат кому да му ги кажат. Ако ги упатам во редакција, таму нема ниту да ги сослушаат, ниту за вести да направат случај. Ако јас го превземам тоа на себе, тоа не е истражувачко новинарство, ако не засега повеќе луѓе. Од друга страна, кога сме правеле пак истражувачки стории каде што треба да се продолжат сториите, затоа што КОД е емисија еднаш неделно, тогаш не го превземаат луѓето од редакцијата. Значи, ако ние отвориме сторија, очекуваме во понеделник веќе да се продолжи. Така беше порано. Така се работеше и тоа е всушност истражувачкото новинарство. Да, тоа што е вест е вест за сите, без разлика дали сте од истиот медиум или не. И морам да напоменам дека исто се изместија работите и мислам дека треба малце на предавања додат и на некои обуки новинарите и да направат дистинкција што значи социјална мрежа, што значи медиум на интернет, а што значи класични медиуми. А ако ние на интернет сега сме задоволни што можеме се да прочитаме од телефон во секое време, да ја погледнеме емисијата, сепак мислам дека истражувачките теми, работите што долго време треба да се истражуваат, исто така кај нас, особено во Македонија, поголем ефект би имале во весниците и на телевизиите, затоа што се работи за една макотрпна работа која може да трае со месеци, да се потрошат пари. Помогната со социјалните мрежи и медиуми. Ситуацијата во медиумите е катастрофална во смисла на позицијата на новинарите и во смисла на нивната оптеретеност со дневна работа. Значи, тоа е едно цедење на човечки материјал кој што го работат големите медиумски куќи. Практично, темпото кое што ви се наметнува и не ви остава простор вие да правите некоја поголема приказна. Не гледаме реорганизирање на редакциите внатрешно, кое што би поттикнало таков тип на новинарство, напротив, значи, се оди, па и гледајќи порталите дури, се оди на објавување на квантитет, значи се фалат со тоа дека објавува 160, 180, 200 вести дневно. Меѓутоа, квалитетот на тој материјал е никаков или многу мал, ретко кој од тоа отскокнува или задоволува базични новинарски стандарди. Меѓутоа, тоа покажува и строшеност. Тоа, знаете, во еден момент новинарите од некаква интелектуална совест на општеството се претворија во гол пролетаријат. И тој момент мора да се види каде е. Медиумите, фала на прашањето, се многу добри, затоа што покажуваат неверојатни профити во последниве 5-6 години од нивните завршни сметки. Значи, веќе не е проблем материјалната база на медиумот да не може да инвестира. Значи, може да ги врати парите повторно на терен? Не, значи, едноставно, медиумите сватија дека нив не им треба толку многу новинарство за да направат профит. И сега имаме апсурдна канибалистичка ситуација во која што голем дел од медиумите практично го канибализираат новинарството наместо да го развиваат. Тоа сето е поврзано со бизнис моделите, кои што се, нели, поврзани со рекламните кампањи. Знаете, најбитниот дел, најбитниот момент кај секој новинарски производ е прашањето кој го плаќа. Ако го плаќаат адвертајзерите е една приказна, ако го плаќа публиката е друга приказна. Меѓутоа, Кај нас дури весниците кои што имаја можност да направат чист модел во кој што публиката ќе си го плаќа продуктот, отидоа со друг бизнис модел. Ја симнаја цената на 15 денари, која што на ниво на тотална неодржливост, и останатото го дополнуваат од реклами. Е, сега, како беше таа англиската? Who pays the fiddler sets the tune. Значи, тука го имат интересот на сопственикот да го максимизира профитот. Практично, ние се претворивме да имаме медиуми во кои што имаме многу шум, а многу малце информација. Затоа што нема кој да ја произведе, едноставно ги исцрпуваат луѓето со праќање по апсурдни пресконференции, апсурдни настани, кои што мора да ги одработат по две-три дневно, да направат два-три прилога дневно, не му оставаат време ни да размислат што работат. Новинарството на крајот на денот е интелектуална работа. Знаете, кога ќе ги примите информациите, вие мора да ги систематизирате, да ги претворите во производ и да ги пласирате. Само да се надоврзам на финансирањето на истражувачкото новинарство. Значи, знаеме дека истражувачкото новинарство бара пари за истражување. Тие средства се однесуваат на многу сегменти од истражувачкото новинарство и нормално дека бара време за сериозна сторија. Од документите што треба да се најдат, до патувањата, до наоѓањето на изворите и слично. Во ситуација каде што медиумите не се заинтересирани ниту за производство на информативна програма, воопшто не се заинтересирани за правење на политички дебати, најмалку се заинтересирани да потрошат пари на истражувачко новинарство. Веќе не се прават тимови во редакцијата. Јас така знам и така сум функционирала. Направивме тим од тројца новинари, истражувачи, и тие се тоа. Тие се јадрото на истражувачкото новинарство. Веќе остаревме, ама тимот е ист. Нови нема луѓе. Не можат ни да се произведат, зашто веќе не е такво новинарството. Од друга страна, тоа што вели Роберто, кој ќе го плати сето тоа? Адвертајзерите прашуваат колкав е рейтингот на турската серија. Не ги интересира дека истражувачкото новинарство е тоа што ќе го смени јавното мислење, што decision makerите ќе им влијае, што иднината можеби ќе зависи од тоа. Нив ги интересира чисто да бидат видени. Сопственикот не сака да се го боли глава. Дури во последно време се соочувам со голем проблем, тие воопшто не сака да ги прифатат тужбите кои се однесуваат на истражувачкото новинарство, односно на независните проекти, туку сакаат да бидат од никакви обврски да немаат воопшто. Туку само да го дадат просторот за без пари, што се вели, уште да им платиме, добијат готов да добијат готов производ. Значи, можете да замислите со каква финансиска ситуација се соочува истражувачкото новинарство. И третиот сегмент, донациите. Донаторот кога дава пари, ќе се размисли три пати дали да даде за истражувачко новинарство, затоа што се плашат дека може ќе влезе во критика на едните или на другите. И не често, значи многу ретко, дури и веќе во последните години и не се ни сеќавам дека ќе дадат пари на истражувачка емисија, подобро да дадат пари за детска емисија, и тоа се случуваше во изминатите години со одредени донатори. Истражувачки новинари во Македонија има, меѓутоа нема медиуми каде што тие истражувачки новинари би требало, би можеле да ги пласираат своите стории. Што значи капацитетот на новинарите во целост е прегазен поради многу блок фактори, значи почнувајќи од нетранспарентноста на институциите, тоа пред се, за да направиш една добра истражувачка сторија, треба да има фидбек и соработка од другата страна. По правило, институциите се затворени, јас веќе се навикнав мене да ми одговараат. Едноставно не можеме да ви одговориме на тоа прашање, нема образложение. Зошто нема, како? Значи, не можеме да ви одговориме и крај. И тука завршува целата приказна. Единствено што сега треба да се направи е некако да се задржи мотивот кај одредени новинари да продолжат со истражувачките стории и така некако да се поттикнуваме меѓу себе. Исто мислам дека е потребно и обединување, значи добро обединување на новинарите. Тука подразбирам работа новинари од повеќе редакции, значи како што е во други балкански држави, значи се обединуваат новинари кои што имаат потенцијал од повеќе редакции, прават сериозни истражувачки стории кои што би биле многу помоќни од сториите кои што сега се објавуваат на портали, на YouTube и не знам, значи по социјални мрежи. Што значи дека потребен е моќен медиум и потребни се моќни истрајни новинари. Јас за сега тоа не гледам некоја дека е можно да се случи во скоро време. Приказните кои ги работам и многу добро ги работам по тие принципи. Но овде прашање кои принципи ќе ги употребите. Значи, јас верувам дека никој кој истражува нема да оди против сопствените принципи, но прашањето е на целата друга машинерија. Дали вие имате доволно средства да го истражите тоа што треба да го истражите? Доволно време. Најбитниот елемент овде е времето. Не станува збор за истражување ако вие пишувате за дневен весник, за телевизиски вести во еден ден, како сето тоа ќе го постигнете ако некој ви бара продукција денеска за денеска. При мојата посета на Вашингтон Пост, пример, еден од американските весници каде што домаќин ни беше токму шефицата на одделот за истражување, вели: „Ние истражуваме 6 месеци приказна за лековите, влијанието во Европа, американски лекови биле до Бугарија на конгреси и сѐ уште не знаеа после 6 месеци дали имаат приказна.“ А не ние, ако го направиме тоа ден за ден и можеби тука може да се зборува за одредени каскања, недоволно истражени, но не затоа што некој имал намера таква, туку затоа што бил притиснат со време, со финансии и на крај овакво, веројатно го објавил тоа без да има формално втора страна, затоа што најголем дел од втората страна секогаш те игнорира, намерно или ненамерно, сака да те направи дека си непрофесионален, иако си испратил телефонски прашања, мејлови, контакти, значи си ги барал повеќе пати. Ја не верувам дека некој ќе објави приказна без елементарно да ја праша втората страна. Да не одиме подлабоко на сите принципи кои ги предвидува кодексот или сите прашања што треба да ги одговори едно истражување. Тие малку новинари кои што се занимаваат со истражувачко новинарство, дека опаѓа квалитетот на она што го нудат, веројатно заради околностите, како да затапува острицата. Многу похрабро влегувавте во теми изминатите години, отколку сега тоа што го правите, и самата рече, Жане, дека дури сте доведени во ситуација со дневни теми понекогаш да се занимавате. Која сторија на КОТ ја сметате за најдобра во 2012? Сториите на КОТ се правени така да се навистина различни од оние што беа, што се однесуваа конкретно на случај. Мене најголем впечаток ми оставаат сториите кои се занимаваат со финансиски криминал. За жал, тоа што кај нас новинарите остава најголем впечаток, кај јавноста не значи дека ќе остави најголем впечаток. Таму поминуваа стории, очигледно, јас секогаш како пример велам за Цеца емисијата која направив, беше бум, најгледана беше на YouTube. А овие што ги направив четири-пет, кај што беа сериозни истапувања од буџетот и сериозни пари кои требаше да се пронајдат, тие не оставаат впечаток, мачно им е бројки да слушаат. До таму, значи, е доведена работава. Пасивноста. Да, и пасивноста. Очекувате ли истражувачкото новинарство да даде придонес во расветлување на смртта на Никола Младенов? Она што не интересира сите нас овие денови. Затоа што имаме веќе и прашање тука од нашите следачи во моментот на интернет. Значи, ни треба истражувачка сторија за несреќата на Никола Младенов, ама ни треба сега, додека институциите молчат, а не после 3 месеци. Па добро, ја можам да кажам дека се наоѓам повикана да одговорам на ова прашање и КОТ ќе направи сѐ што може за да стигне до одредени информации. Во ваква ситуација, каде што сите врати се затворени, мислам дека тоа е обврска на нас новинарите, кон колега кој што животот го посветил на истражувачко новинарство и колега кој што не се плашеше од ништо. Бестрашен, да. Бестрашен. И мислам дека таквата почит ние треба да му ја дадеме. И во оваа сторија не е само сторија на КОТ, тоа е сторија на сите нас. И мислам дека ако ние денеска нешто истражиме, ако друг весник или друга емисија тоа го направи, дека на крај треба да ги обединиме сите информации и ако треба да ги дадеме до јавниот обвинител кој на јавно кажан збор треба да изреагира. Јас не можам да ветам дека ние ќе направиме топ сторија и ќе го откриеме случајот. Можеби навистина се работи за сообраќајна несреќа, можеби не. Меѓутоа, како што правевме за Борис Трајковски неколку емисии, за хеликоптерската несреќа, дури и за несреќата на Тоше Проевски, мислам, должност ми е да кажам дека КОТ ќе се занимава со оваа тема. Добро, Нова Македонија направи еден добар исчекор што појде на местото, на лице место на несреќата, значи, тука дознавме дека практично дека истрагата била малце шљампава, што, не знам, на некој начин ги поттикнува шпекулациите. Да, тука е потребен, точно заради тоа што Никола беше, малце ми е тешко да зборувам, пошто кај него почнав да работам како новинар. Меѓутоа, знаете што, има тука еден проблем во смисла на тоа што не сѐ што изгледа како истражувачка сторија, навистина истражувачка сторија. Значи, сега овдека алудирам на некои наводи што се појавија по фејсбуци, портали, од некрофилна природа, кои што дофрлаат магла во случајот. Значи, од ова се гледа колку е сериозен, колку треба да биде сериозен и колку професионален, сериозно професионален пристап во истражувачкото новинарство е битен за да не се фрлаат магли во јавност и да се поттикнуваат различни сомнежи. Мило ми е што го слушам од Жане, посакувам стварно и среќа и успех во таа работа која отвориш темата. За жал, со ваквата медиумска ситуација која што имаме, која што, како што ја опишавме, јас сум скептик дека кондицијата на луѓето што можат да изработат таа работа ќе продолжи. Ова со Нова Македонија ми разбуди надеж. Мислам, тоа е онака жив инстинкт новинарски одамна. Единствени беа што отидоа на местото на настанот. Замислете, дојде време кога новинарите не одат на местото на несреќата. Јас тоа не можев да поверувам дека останатите заборавиле, си отишле дома и заборавиле дека треба да отидат на местото на несреќата. Од друга страна, јавноста мора исто така да кажам дека не значи дека во една емисија сите одговори ќе ги даеме. Тоа искуството со сите, и атентатот на Глигоров и Борис Трајковски, три емисии има направено. Хеликоптерската несреќа четири, чинам. Значи, не можеме во една емисија, што вели Роберто, и одеднаш се да се каже. Меѓутоа, јавноста исто така треба да знае дека ние сме тие што треба да потсетиме. Ако ние дадеме нешто, ако институциите не реагираат, повторно Но многу често одредени приказни остануваат на половина. Многу често се случува навистина нашите колеги да чепнат, да откријат навистина една интересна тема и да влезат подлабоко и да се открие тука некаков суштествен проблем и после првото објавување да се прекине. Има неколку варијанти зошто се прекинува приказната. Значи, едната е од тоа, ако отвориш голема афера, може да се случат притисоци, директни или индиректни. Втората работа е се случуваат спинови. Значи, вие ќе отворите афера која што е мега афера, а и некој друг ќе отвори некој спин за да се дефокусира јавноста од аферата. И сега, знае, јас сепак моќта на медиумите, на класичните медиуми е многу голема, на телевизиите, кои што секој ден ќе ја повторуваат спинуваната приказна, а нема да ја работат приказната која треба да се работи. Мене ми е жал што колегите се разочаруваат, јас мислам дека спротивно, дека треба да се истрае во тоа и дека треба да се продолжи, ако не во следниот збор, број или во следната емисија понатака, и да се врати назад приказната. Нас ни се случи во 2012 да вратиме од 2009 за Метастаза ситуација. Нас ни се случи Смилковско езеро да го работиме четири или пет пати. Самите не знаевме по кој пат да тргнеме. И сега реакцијата на јавноста или на сеирџиите ќе биде: „Е, па вие па ништо не откривме.“ Не откривте, бе, ние дадовме анализа, значи, направивме реконструкција, ги дадовме сите можни отворени прашања, ги начнавме сите теми и се обидовме максимално да го сработиме. Само морам да напоменам, кога се работи за ваква несреќа, еве, како кај Младенов, кога се работеше за убиството на децата кај Смилковското езеро, не заборавајте, и ние сме луѓе и се работи за семејства. Не смееме да изнесуваме податоци кои ќе го повредат семејството на нашиот колега или податоци кои ќе ги повредат семејствата на жртвите или да им кажеме нешто што не е до крај проверено и точно, и во кои што ќе ги стават во една друга ситуација. Мислам дека и на етиката многу треба да се работи. Истражувачкото новинарство е поврзано и со етика. Жане, Роберто, ви благодариме што бевте дел од Зебра. На гледачите им благодариме што не следеа во живо на Зебра Онлайн МК и на оние кои што ќе не следат на Алфа и на Ера телевизија. Се гледаме во среда со нова тема.